Македонија го трасира патот кон транзитна точка на гас во Европа. Договорот за гасоводот кон Грција, чија реализација стартуваше неодамна, е голем чекор напред во планот за диверзификација на изворите за снабдување со гас. Кумановската Рапид Билд веќе работи на најголемиот енергетски проект кој треба да биде готов за помалку од 2 години. Интерконекторот со Грција на Македонија треба да ја обезбеди посигурно снабдување со природен гас, но уште поважно и алтернатива за снабдување, бидејќи во моментов единствено добиваме природен гас преку Бугарија. Стартот на проектот се ветуваше уште од страна на владата на СДСМ и ДУИ, но по низа контроверзи доживеа неуспех. Сега со новата влада работите беа вратени на вистинскиот колосек. На брза трака го ставивме тој проект, го коригиравме со новото раководство на Номагас и тендерската документација, заврши, се потпиша договор со фирма изведувач и во моментот траат градежните активности. Се надевам многу скоро денеска сите заедно ќе појдеме на лице место и да се радуваме на уште еден проект кој што е многу значаен за сите нас, бидејќи прво е двосмерен, не е едносмерен како цевководот кој што доаѓа од Бугарија. Гасоводот за Македонија ќе донесе алтернатива, но и можност преку поврзување со Србија да станеме и транзитна точка за дистрибуција на гасот кон север. Скопје и Белград веќе потпишаа меморандум за соработка во делот на енергетиката, водечки проект е токму интерконекторот. Амбициите на македонската влада е ова да се случи до крајот на актуелниот мандат. Како држава сме на мапата на транзит на гас и многу значајна за транзит на гас од југот, односно од терминалот Александрополи или пак од другите земји извознички на гас, Азербејџан, Катар и така натаму, кон Централна Европа, и ние како држава добиваме на исклучително големо геостратегиско значење. Тоа е една од моите лични цели која што во овој мандат, во овој четиригодишен прв мандат, очекувам да ја завршим. Македонскиот дел од интерконекторот со Грција е во должина од 68 километри од Гевгелија до Неготино и треба да се поврзе со грчката страна, каде што градежните активности ги гради компанијата Терна. Вкупната должина на целиот гасовод е 123 километри и тој треба да се протега од Неа Месимврија кон Неготино преку Гевгелија.